Физичко лице со фантом фирма фалсификувало хрватски документи и потписи од директори за ISO сертификати, а битолска фирма за сервисирање и монтажа на лифтови со лажната документација конкурирала и најверојатно добивала тендери во болници и јавни установи. Скандалот го обелодени Државната комисија за спречување корупција и побара од обвинителството да го истражи случајот и да поднесе кривични пријави. Овој трговски субјект нема евиденција во Централниот регистер во Република Северна Македонија и ова физичко лице од свој домен во врска со наведениот објавен тендер до електронските пошти на самиот економски оператор што ги поднел фалсификуваните сертификати и до Комисијата за јавни набавки достави лажна информација дека истиот овој непостојачки трговски субјект е официјален застапник на хрватската фирма за сертифицирање. При што во прилог на електронската порака е закачил и прикачил фалсификуваните ISO сертификати, како и фалсификувана потврда за извршена сертификација од хрватската фирма. На овие три документи постои и фалсификуван подпис на лице од Република Хрватска во својство на директор на фирмата за сертифицирање, како и фалсификат на самиот електронски печат. Оваа фирма била поврзана со уште две други фирми од Скопје, кои работат исто така на монтажа, сервисирање и одржување лифтови, од причина што управителот на оваа фирма е вистински собственик на овие два други трговски субјекта. Георгиев посочи дека случајот го открила Комисијата за јавни набавки во Градската обшта болница 8 септември. Комисијата пријавила сомневање за користење фалсификувани ISO сертификати од страна на фирма за сервисирање, ремонт и монтирање лифтови, со цел да го добие тендерот во болницата. Во увидот во електронскиот систем за јавни набавки може исто така да се утврди дека во периодот од 2018 година до 2022 година овој економски оператор што користел фалсификуван ISO сертификат за квалитет има добиено околу 90 тендери за сервисирање, монтажа и набавка на лифтови со што се стекнал очигледно со значителна имотна корист. Од таму сметам дека постојат основи за сомневање дали, односно дека овој економски оператор ги искористил листите фалсификувани со сертификати за да ги добие овие тендери во наведениот период. Монтирале, сервисирале и одржувале лифтови во болници и јавни установи и владата доби предупредување да ги известат сите надлежни органи во постапките за лифтови доколку се појави таа фирма. Несомнено, зад ова стои класичен криминал. Класичен криминал, тоа ми е поентата. И таквиот криминал, на вистина, Владо упати на тоа и на слабоста на законот за јавни набавки. А оваа група што добро си функционирала на македонскиот пазар, ја знаела слабоста на законот, не разбирате? Штети и жртви нема пријавено, но се уште останува неодговорено прашањето до надлежните институции кои ги инсталира и монтира лифтовите во јавните установи каде циркулираат илјадници граѓани дневно со оглед дека зател процесот на проверка на овие безбедносни сертификати.